Денес се наоѓаме заедно со Советот за превенција и Пета полициска станица во Автокоманда во делот на превенција околу најавените проекти во теков на летово. Тоа се Лето без пожари, каде што сакаме да ги информираме и апелираме до граѓаните да внимаваат од секој аспект кога се надвор од својот дом, во нивите, во парковите, да остават што може побезбедна своја околина и да можат да спречат идни пожари. Ова многу ни е битно од причина што периодот кој што ни следи има големи горештини и голема опасност од оваков тип на ризици. Заедно со Советот за превенција ги најавуваме и останатите проекти токму од првата превентивна полициска станица во Газибава, која што отворивме пред неколку месеци со цел со повеќе проекти да ги информираме и да бидеме поблиску до граѓаните. Во изминат период засилено е нивното присуство во превентивната станица и навистина довербата кај граѓаните е на многу големо ниво. Во размена на информација, во делот на безбедносниот систем кај децата во училиштето и во автобуските станици кои што беше претходно и во самите автобуси како малолетничка деликвенција и во делот на насилството и тепачките. Во изминат период тоа веќе го нема. Истата оваква превентивна станица ја најавуваме и во населеното место Сингелиш, кој што е во подготовка и во изградба, и од 1 септември таа ќе биде во функција. На тој начин сакаме да допринесеме што повеќе и поголема безбедност и кај граѓаните и кај децата. Заедно со Советот за превенција ги најавуваме дека во наредните денови ќе идеме и со дополнителни проекти од делот на кражбите, кои што ќе треба да го елиминираме, кој што е многу исклучително битен во текот на летните одмори, кога граѓаните се на одмор или надвор од своите домови. Понатаму во делот од сообраќајот, кој што е многу евидентен на главните магистрални и регионални улици, каде што ќе треба да се обезбеди вертикална и хоризонтална сигнализација, со цел да се намали брзото возење пред училиштата, со цел некој од децата да не биде жртва во делот на сообраќајот.